Се изгради пристапна улица до дел од индустриската зона Македонка во Штип. Градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов на денешната пресконференција истакна дека компаниите во оваа зона инвестирале во земјените работи на улицата, а додека општината била задолжена за асфалтирањето. Инвестицијата е вредна од 3,2 милиони денари. Јорданов посочи дека со денешните активности се исправа една неправда која е нанесена во минатото кон правните субјекти од индустриската зона во Македонка. Имено во минатото, кога е градена технолошко-индустриската развојна зона и кога е поставувана водоводната инфраструктура и инсталација, била практично уништена инфраструктурата и пристапноста до оваа индустриска зона. Долги години наназад, правните лица, сопствениците на капитал во индустриската зона комуницирале за да изнајдат решение на проблемот со кој што се среќавале, но еве дојде редот да ја исправиме таа неправда со заеднички сили. Земјините работи се инвестиција на правните лица, додека пак асфалтирањето и нанесувањето на асфалтната маса е инвестиција на општина Штип во вредност од 3,2 милиони денари на површина од нешто повеќе од 2200 метри квадратни. Јорданов посака оваа реализација да придонесе иден развој на капацитетите во оваа индустриска зона и олеснителна околност за сопствениците и на тој начин да се развива градот. Верувам дека и посакувам ова да придонесе за иден развој на капацитетите во оваа индустриска зона и олеснителна околност за сопствениците на правните субјекти во рамките на оваа индустриска зона и на тој начин да се развива нашиот град. Како локална самоуправа секогаш сме овде да дадеме поддршка на развојот, пред се на инфраструктурните проекти кои се во наша надлежност. Штипскиот градоначалник Јорданов истакна дека оваа зона очекува да се развива, а тие како локална самоуправа секогаш стојат на располагање да дадат поддршка во изградбата на инфраструктурата.